Дојран е полн со гости од Србија. Транзитни туристи, но и намерници кои остануваат повеќе денови во градот, ги наполнија туристичките капацитети. Според локалната власт, годинава има повеќе странски гости, а заслужни за тоа сметаат дека се квалитетот на услугите, убавините на Дојран, но и промоцијата на ова туристичко место во Србија. Досегашниот тек на сезоната поминува во најдобар ред. Традиционално и секоја година од некаде 20 почнува да се полнат максимум капацитетите. Оваа година и покрај овие фестивали, манифестации кои што ги направивме, беа преполни викендите, полни се и капацитетите од страна на српските посетители, односно српските транзитни туристи. Оваа година ги има во поголем број и ме радува фактот што се повеќе српски туристи доаѓаат и остануваат на подолго време. Имаме повеќе случаеви вакви, така што успева оваа кампања која што ја тераме на некој начин за убавините на Дојран на српскиот пазар да привлече што е можно поголем број на српски туристи. Деновиве во Дојран се бара легло повеќе. Токму за празникот Илинден, заштитникот на градот, се и најголемите гужви. Традиционално секоја година Дојран за илинденските празници е преполн, сите капацитети се исполнети, се бара место повеќе. Очекуваме дека и оваа година ќе биде преполно, не само со исполнети капацитети, туку и на дневна основа, односно луѓе кои што доаѓаат на еден ден. Се спремаме како локална самоуправа за што е можно подобро да ги пречекаме нашите гости и посетители. Годинава се очекува Дојран да ја надмине стандардната бројка од реализирани 100.000 ноќевања, затоа што сезоната почна порано, а капацитетите се полни во континуитет.